день. Добар ден. Парно тут дали работи. О, бања е вкула. Зиморлија сум оти. Зиморлија, затоа се вентијаџето извајано дека зиморлија. Добар ден. Добар ден. Како сте? Чекај да не бувниш над лаптоп да исклучиме аудиото. Бувнувам јас, нема кај мене. Да се не видиме. Трте, мрте, нема. Може да вака на Шанко? Леле, знаеш дека одамна не јам влезено во југото? Вова? Бомбона. Истина? Абе, како девојка го чуваш, го пазиш. Абе, Јулијана, не за джабе. Браво се. Ајде, клај си седам, појас. Појас од вас, извинувам. Без паника само, без паника не е... Без нагли потези, вика татко ми. Да. О, каков звук. А, кажи, абе, ние тука. Овде, вака, секој ден си врвите. Нема лабаво кај мене. Она да шуја, ако го спомнам, ќе треба да платат. Не, не, спомнувај ништо, какво спомнувај. Ама зато намерно вака свртив за да видат шубо изгледа, кој ќе го гледат во југото, да речат, мора шубо, да вака да се пуштиме некоја реклама. Охо, ривајко. Ето така, дуле. Го погодивме времето, Мими. Ти закаснав малце, ама да. Тежок е пато од Довлечик до Симпекс. Тежок е, гужви се, блокирано колије. Си возим се тракторчиње тука. Да, се вози се, склопва се. Продава, шо не се прави. Тука пази, молим те, за излегвање. Да, знам да возат со 380, така? Да, да, да. Каде ќе ме возиш сега? Кај ти е најлесно? Кај тунело горе сакаш? Сакам, сакам. Да испушиме по една цигара кај тунело. Знаеш, ќе ти велев? Кажи. Во Симпекс си се, а? Да. Нема фајда од глумата, не се живе од глума. Абе, како не се живе и за живење сега? Во Холивуд се живе и. За тука зборам. Не, не е целта во живењето од глумата, тоа е некоја желба што си ја имаме, да речам тие и колегите што сме да. од порано, си ја носиш во тебе таа желба и парите горе долу не ти играат некоја улога. Секако дека не можеш да го трошиш времето цело време да си посветен на тоа да нема никаков инкам. Реално, не е добро. Од кеф само не се живе. Од кеф не се живе и нормално. Не можеш да му речеш нева на кеф ми е да ја потрошам струјата, да не ви платам. Така, ме отепа ја сега за прошлиот месец, што да му речам. Ја можам да се разберам со нив, тоа е. Тоа е. Се почнувате нова платформа, така? Нова платформа. Сакаш да кажеш или да... Не, не, ќе ти кажам. Ајде. Новата платформа се вика Pomelo TV. Сега ќе ја испромовираме. Значи се работи за платформа која што ќе емитува секој онај кој што има некоја идеја за креативен контент може да не контактира, да видиме за што се работи, доколку се работи за некој квалитетен контент. Може да нема кај да го пласира. Нема кај да го пласира. Може да не контактира и да видиме, да одлучиме дали е тоа добро за тоа наша платформа и да биде емитуван. Значи, ќе има секој прилика, има доста талентирани деца. Значи, тоа е факт, гледаме денес што се случува со интернетот. Точно. И тоа ме радва мене. Убо е да се напомени дека тоа е YouTube канал кој има 150.000 сабскрајбери и така натаму. Значи, од старт сме топ спремни. Ние започнуваме сега со некаков проект, нема да откривам многу. Ќе се видат. Ќе се видат на каналот, значи Pomelo TV, напишете на YouTube, ќе ви излези. Тука има едно интро видео, кое што ќе ви објасни убо што и како е. Да, кумбата збора. Го кажа сето тоа. И едва и чекаме да почнеме да работиме и да емитуваме нешто, затоа што долго време, реално, ако правиме муавет, нема нешто забавно. Е, па знаеш како е свака ги снимив? Кумбата, Дади, Елена, кој уште не еднаш однака што бевте да речеме екипата. Така. И некако сите ми рекоја, после ова емисија ми се врати желбата за снимање. Да. И така што... некако спонтано гледаш да види и Pomelo и едно и друго. Точно, затоа што долго време не, повеќето од нас не беа на снимање, не снимале, не... Да, едноставно не, камера... да, не било во тоа. И сега, искрено морам тебе да те пофалам, затоа што ти со твојата емисија, ова нема врска дека се знаеме или било како, стварно внесе една свежина, од Битола немаш излезено нешто вака добро и позитивно, и ќе ти се заблагодарам затоа што стварно и преку тебе, како што сами окажа, нас ни се враќа желбата. Што автор официален колку се. Пак да снимаме, пак да правиме интересни работи, се со цел да ги смееме луѓето. Така, и тоа сакат да гледат луѓето, и сакат да ве гледат и ве нема, и му се досади се оно што беше точно. Старо, мислам. Точно, знаеш како секојдневните проблеми и доживувања на луѓето, кои ќе ги преточиш во комедија, било кој тип, дали ќе биде скетч, дали ќе биде театар, дали ќе биде, не знам, некој видео на TikTok или негде, то ги смее луѓето.
тешко е да насмеш човек, многу е тешко, може на и тешките работи. Ама секојдневните проблеми маки кои ги преточиш во хумор, тоа е рецепт за бебе звуци. Јас се извинувам, значи какво кепазе сум, него исклучив телефонот, а се може да не снимај. Значи се извинувам до сите. Ако duty calls. А јас го мразам најмногу, а мене ми се случи. Та дека рече тешко е да насмеш публиката, во колку представи имаш играно и колку пати си ја насмеал публиката? Искрено да ти кажам, имам јас со меморијата некој голем проблем, сериозно, сериозно. Имам изиграно представи, бројка не знам да ти кажам, ама дека 10, дека 10 имам, имам сигурно изиграно. Да. И театарските представи, јас како аматер нормално, ги наоѓам по за мене поинтересни и позабавни, заради тоа што луѓето се тука пред тебе. Па друго е со публика. Ги чувствуваш реакциите, можеш да промениш нешто. А на камера не знаеш што се дешава. На камера искрено не сум некој голем мераклија за камерата. Зато камерата не знам, за Радка. Камерата за Радка, не знам ни како изгледам, ни што изгледам. Кога ќе си ослушам гласот, после одвратно, одвратно ми е. Се ти? Не знам, не е мој гласот. Е, како не е твој? Е, па не, кога ќе ослушаш ти од другата страна, не ти е некако како твој глас. Абе, тоа шо знам. И сега, исто така, јас работам на еден мој проект. Шо се надевам дека ќе го лансирам летово. На помело? На помело. Сакаш да го најавиш? Да. Тоа ќе биде, не знам ни јас како да го класифицирам. Ај ќе речам, ајде ќе го класифицираме сега. Клипчина, значи кај шо јас, во некои нормални рамки временски од минута и пол две, значи, ќе брчам, да, ќе брчам за работи секојдневни, проблеми во градот што ме нервира од собраниот. Знаеш, се што ме нервира. Па да тоа не сум добро џик. Поднеси ме. Да ми кажи со лентите што правиме таму. Поднеси ме. 16 ленти има на довлечик. Довлечик има ленти, ама не знаеме која е. Во која да возиме? Како е, така е. Сао се напред. Тука не сме учени на две ленти да возиме. Не две ленти, убо си беше со 4 ленти таму. Никаков проблем немаше со 4 ленти. Сега има 6. Да, со поново се. Да, и сега не знаеме која лента е точна. Знае, брат, не ни кажал некој, не ни бележал некој. Знае, не, бележано е. Ама стојат старите, стојат и новите. Не. Од 4 се направиат 3, се подалија, знаеш, онака многу ленти има. Абе, ми ти си интелигентно дете, ке си самио, ке си кужиш. Значи, вака, кој ќе влезите до влечик да возите сите, си застанувате пред кружниот педагошка, си земате тефтер и правите една анализа. Како до мосто до влечик таму. И после тренуваш да возиш. И на мосто има едно скокче што него направија убо, тука ќе пазите многу брзање не. Е, така ти можеш да летните в Драгор. Може да летните в Драгор. Ете ти, виде како тренав, мове се че го зарил, почни со ова. Да, и ми даде идеја сега за да брчам. Значи така ќе се вика, еве ќе најавам, ќе кажам, ќе пукнам ако не кажам, се вика брчиме со Дуле. И целта не ми е мене само да брчам, да хейтам или нешто друго, целта ми е и убај работи да се каже. Абе добро, такви нешто, значи ќе се подобрат, знаеш како тоа така. Се конструктивни забелешки. Значи нема да биде то плюкање или работа, хейтање да. Или не знам што, него ако си допри до некој да се може, да може да се смени. Ке смени нешто така, да. Ќе се подобри. Оти сите сакаме да живееме на убаво место. Точно, да. Целта ми е некогаш на пример да викнам, ете пример, да викнам собракаен полицаец на некој места кај што јас, пошто доста возев, се критични и никој не ги почитува правилата и знаците да се објасниме што треба, кој има преднос, кој нема преднос, зашто има, зашто нема. Значи, за такви некои работи. А исто така сакам и синката да го ангажирам големиот, пошто доста ми јавува потенцијал за пред камера. За пред камера. И нешто поврзано и со децата, зашто да не, затоа што јас имам две. Би сакал нешто да направам што ќе биде интересно за другите, да, за па добро, таму мислам дека е поинтересно ќе ти биде со деца. Пошто некако така енергијата твоја ми е за со деца. Абе таа, ама еден сат поќе не лош. И дома така? Ме од тепа, абе дома не те прашва некој. Дома нема прашвање. Сидиш од работа и нагла и толку е. Ама е убо, убо е. Е добро, значи да е здрава и жива жена ти. Да е здрава и жива жена ми. Што ти ги трпи нервите? Ми ги трпи, ме трпи и мене, ги трпи и децата. Абе, значи, жена ти има 3 деца, сакаш да кажеш? Да, да, со се мене 3 деца, ето, дефинитивно. Так. Значи, ние сме мажите малце специфични за некои работи. Значи, например, кај е селотейпот, кај шо му е местото. И са отвараш ти горе кај шо му е местото. И са ти го бараш буквално кај шо му е местото тука. А таа го префрлила малце по-таму. 10 сантими по-лево. И ти не го гледаш. Ама не можеш да го гледаш, ти си така програмиран. Војнички, сакаш се да е кај шо било.
како што треба и тука. И војска да немаш оде на овај. Нема, ама да знаеш дека војска ме регрутира е кувар мене. Кувар. Значи не дај Боже да се деси нешто да треба додам, ќе бидам кувар. Ќе треба готвиш. Ке готвам, оти да не готвиш. А ти се оди онака си имал желба за војска? Абе да ти кажам, не сум размислувал никогаш нешто посебно за војска. Али ако дојди, не дај Боже, сега да треба да дојди. Тоа е тоа. Само ми е криво што јас бев од мојата генерација тогаш ја укинаја, значи само не регрутираја, ама не одевме. Не знаеме, јас немам нити што се вели зборово живо видено оружје, не па да, не па да треба да го работиш нешто тоа, ама си има обуки такви работи. Не. Али добро, ти имаш оружје едно време и микрофон врата, да ше па луѓето анкети праеше. Да. Во Солзе и Смеја, како почнај за почетоците на Солзе и Смеја, како влезе тој ствари? Ти малце и покасно влезе, се тога? Погодивме, да, се погодивме со Елена Трпковска, Ненето. Ненето, од Разбуди се. Од Разбуди се, голем поздрав. Точка МК, да, да ги следите. Да, секако поздрав и до сите мои други колеги, значи, да не ги набројувам сега. Тади Кумбата, ај веќе и набројам катето, Дади Кумбата, Мими до мене, Јоцо, Летчето, Летчето, до сите, од срце. И седевме в кафана и тогаш се запознавме та вечер преку заеднички пријатели, тантара пантара, и аз тогаш, да речам, како шо бев помлад, бев доста позитивен, доста... Сега не си? Сум, ама... Тогаш беше појќе? Да, тогаш бев многу појќе. И не знам, му се бендисав, си направивме муавец, мишки, мајтап, и ти реков ми рече, и вика, ти да дојдиш треба, вика, кај нас. Добро, мам, ке дојдам. И му кажа таму послем. Ми се јави, рече, еве ти два текста, спреми ги и ќе ти кажам која дадеш, важи. Ојдов, ги спремив тие текстоите што ми ги дадоја, малце, не беше нешто кузна и шо. Се надева ме бендисаја и ме примија. Видоја потенцијал во тебе, значи? Видоја потенцијал и така почнав. А никога шо нака си не имал како желба, така се глумај ке се... Желба, јас секојаш имав, јас имав желба и школо да завршам, меѓу тоа во некој склоп на околности тогаш факултет ко запишував, искрен да бирам. Шо има завршено? Јас имам маркетинг. А, маркетинг? Маркетинг, значи врска нема со глумата. Да. Добро, и тоа е креативна работа. Креативна работа е, да. Искрен да бидам маркетинг завршив, ама многу малци имам маркетинг работено од кој имам завршено до денес, а работам од кој завршив буквално до денес. И почнавме, прва представа ми беше... не ми иди. Разбуди се Катол? Не, бе, ова ми беше прва представа. Во Хераклеја ја игравме. А, Солунски патар денес? Солунски патар, да. И многу интересно беше, јас пред публика немав излезено никогаш, и са Хераклеја имаш таму 2000, не знам колку бери таму. Тоа за Солонски патарди 3-4000 имаш. Абе, кузне колку имаше, и јас се пулев долу од зад сцена, ми имаја речено, ако ти е трема, не гледе в публика, и пули се, и не може, еднаш ке се опулиш. Да. Кога видов публиката, една кнедла овде ми дојде вака. Сега реков, готово, толку беше. Искрено, кој излегов на сцена, ми падна та кнедлата некако. И солидно си изиграв. Бев презадоволен. И се рече, ова е много добро. Си реков, ова е добро, да. И се кога веќе сме кај Хераклеја, ти тука имаш еден многу јак момент. Ако се сеќаваш, тука запроси сопругата. Да. Како ти беше тој момент, кога го чувствуваше пред вистина полна Хераклеја, пред милион луѓе таму да клекнеш на колена? Ми се трезеше душата, ми како да биди, не зафркавај. Значи, јас уште од кој почнав да речам во Солза и Смеја, пошто јас сум со сопругата, не знам, многу сме заедно, може 17 години вкупно со се љубавници. Имав речено, јас ќе ја запросам на представа. И дојде тој еден момент, ете, изигравме Зет за Кристина, се викаше представата, жена ми се вика Кристина, се случајно, не беше ништо нагодено. И тогаш му кажав на сите, освен неа, на мајка му и на татко му. Бабата, Бог да ја прости. И се организиравме, а жена ми не е тип што сака нешто така јавно. Да. Не е по таквите работи. Ама реков ми, ајле, за што е тоа? Не, не може да рече, не. А ке ти кажам после за ако рече не, јас имав едно нешто спремно. Да, и ти ке ти кажам, јас друг еден што имаше спремно. И се купи прстен, се организиравме, дојдоја мајки, татковци, пријатели, роднини, другари, се на сите што знаев му кажав, што ми беа да речам поблиски. И заврши представата, ја свикавме долу, са со име презиме ја викат да слези на сцената, не знаеше што му се случува во моментот. Сестра ми седеше до неја, вели
ти на треба да слезеш му или за тебе, и слезе избезумена цела. Ја наведна глата и јас кажав што си кажав и му велам дали ќе се омажиш за ваков шизик. И таа вака само со главчето климна тоцку и никој да. Не виде, не чак ти са дали рече да, и јас вакам правам. Абе речи да погласно, речи да погласно. И таа вака да, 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 и оа, тука знаеш тука, прибаѓаме па шо, па дај да сите, па честитки, па ти реков ми рече. И беше еден убав момент. Не сум романтичен тип, ама ете нешто... Јако, јако беше интересно, ме... енергија имаше да. На цела представа. А шо имаше ти спремно? Тогаш нели пуштав музика на таа представа во позадина, бе, во техника и се нели редиш листа, прва, втора, трета музика, звук, ваква, таква, накво и на крајот беше Bruno Mars, Marry You. Да, за кој ќе речи да, значи одиме со Bruno Mars, го памтам моментот. И имав еден звук спремен, во случај да речи не, онако... Или Windows-о кој ќе се гаси. Да. Јако, јако. А не би сакал тоа да, да беше така, ама не, интересно ќе беше. За мајтам беше. Интересно ќе беше, ако речеш. За мајтам беше, во секој случај знае. Ама немаше бегање. Најби се смачи тоа, што бевме осум години. Ке ќе бега пред толку публика. Абе, ама нема бегање. А мацкото ми рече, муце што се секираш, ке истепаме, ако ти речи не. Тоа, мацко и така може, молам, и тоа е опција. Добро. Е, се чека, вака ќе одиме на оваа страна. Добро. Еден многу сончев зрак имаме тука, се надевам ќе се пикнам. Ајде, ири. Ова гужвата, добро. Оти сакам да застанам под некоја сенка за да ти дам поклончиња за едно време. Ами, таков е ден, Валентин беше... Пред некој ден. Пред некој ден, да, да, да. Повак из некоја ќе огледам, а? Чекај се. Шо има врска? На овега ќе му пуштам 4 жмигавци, овде нема знак за забрането за пирење и паркирање, така да... Да, можем да застанам, чим нема да, знак, така. Да, застани. Ке сечиш? Не, бе, директ одиме. Директ. Јас не сечам. А дали, ако ми се растечи носо, рачната, може да сечиш за да го издувам? Може. Добро. Сакаш да... Не кем сега, не ми тече. Ако сакаш да направиме пауза, ќе речиш само few moments later. А, окей. Okay. Е, така, ај зборни да видам само нешто. Зборам. Еден, добро. Два, проба. Гледав бубите да назад, да не случајно. Си ти вок? Ако си ти вок, ќе пишат коментар, вака се видиш, имам овде. Знаеш колку поклони имам да ти дам? Не, ке ме дарваш. Ова е ко кредит да ке те дарувам, како невеста. Ко невеста? Види какви хелови ти му сам. Пиеш хелови? Пијам, бе, како не пијам. Ето, бери си тој што сакаш, ако сега сакаш и сега писи. Сега некем ќе се потурам, оти јас од леблеби се натурвам, не по одвако. Ке си ги вратиш пак во ова, само да ги знаеме, да ги покажиме. Добро. Е, вака, одиме со илјадарче ваучер од Кајоцо. Од Кајоцето готово. Ке броеш колку пари ти давам? Ајде, значи Кајоцо можеш да си клеиш ако сакаш и воздушен филтер спортски на колата. Опа, бако. Ако сакаш можеш да си клеиш. Го барам од понеделник. Ти Швајцова едно друго може да приде, а се прави. Фат, ќе најдиме му. Ора што го прави за мене, само него прави, иначе се друго прави. Да. Ги имаме Noir парфемерија, ајте ни смајче. Да си земиш парфемче оригиналче, ако ја суботи мирисам в кола, знаеш од кај ни ми парфемо. Ми замириса уште ко влегов, ама знаеш не коментирам. Ето така, значи многу убави оригинални парфеми има, еден куп избор има, наливни се со 2% маслено, со едно со друго, значи масло да не ме мрси. Да мириса да корни, да мириса и да не ме мрси. Ама преубе мириси, вистина. Фала. Минтин со одиме 600 денари ваучер, че ако сакаш да патуваш некада да си се осигураш. Благодарим многу. Сакаш количето, ако ќе го регистрираш сега е друго. Да, ќе регистрирам се за 10 дена. Еве ти попуст, одмор, гледаш. Одиме Гони Мобајл, илјадарче ваучер. Да, така, да си земиш... Ке си земам, ми треба за мобилнија. Да... Маска полна, стакло, значи се што сака, сервис, нешто. Кошулчиња глем си носиш, ки си јаш вапа до бутикот, прилепшо е до еден во Битола сам. Го знам каде. Е, да. Така, ако сака ти прилепшо ме гледајте, ојте тамо да се видите што има, многу вера бој ќе има да се купиш. Отлично. Кучиња мачиња имаш? Имам две кучиња, децата дома. А друго нешто ж Милениче? Милениче немам, братуше, Милениче ми фали, ти избегам од балкон. Едно папагалче земе му од 5+. Ќе најдам чаре, јас папагалче не чував како дете. Жена ми нема остава сега да купиме, а тој ќе ни направи. Е, така и овде ти имаш од кебуцо да си измиеш колата, ти си чистиш, да си клаиш некој миривче, едно друго. Бубни си ги се тие внатре. Како неста ми издарва. А се ти шо мислиш, тоа е се? Ама да не... Ама тоа не е се! Тоа не е се! Тоа не е се! Имаме флекс кредит! Нешто ти дава уш еден поклон. Многу ви благодарам. Та дали си мислиш дека е тоа се? Тоа не е се! Ама шо напреми ми. Видиш што ти не остава. Да ме земат треба. Too spicy for you. Мирисни. Кафе имаш натре. Шо зборуваш? Да бе, мелат кафе, но многу убав, еден куп видој на кафе има. Сега ми се припи. Така, се има кафе, чај,
кафетериите ги има во Новиот Пазар и во Старата Битолска чаршија, го печат на го варат на песок. Значи може и тугоу да си земаш. Кафето може и тугоу. А исто така можеш да си земиш и мелено кафе за дома турско. Значи преуго кафе имам. Отлично. Јас си зедов некми, пошто многу пијам кафе и вистина. Е на работа се пие многу турско, ќе земам за на работа. Ете имаш сати да. Е, ќе го однесам на работа да го пробат и после да продолжиме. Ете така. Отлично. Значи поздрав и до Божиновски, до Елена Разбуди се, JK Travel од Универзал Марина Коруновска и ако заборав некој ќе го имаме на поп-ап. Извинете ми. Ки излези, ки излези. Ето така. Излези. Добро, дуле продолжуваме со твоите обврски во твојот живот. Сега те вратам малце на филму со Пато до кенгурите. Кому беше другарче на Кумбата. Кумбата. Сакам ти да кажеш нешто како многу пати го спомнавме моментот Пато до кенгурите во овие емисии, ама никош не се спомна нај... Ти беше во една од најоние ексцентрични сцени да. За снимање со Фичото. Да. Кумбата го водеше. Кумбата го возеше. Ко, да. Ако се сеќаваш, се снимаше со врата отворена од Фичото и кабело, јас го држев од комбето, вака изведен од кај... Значи, искуството со Пато до кенгурите беше одлично од аспект, затоа што беше многу забавно. Јас не бев нели во цел филм, ама тие сцени што ги имав беше... Со Кумбата не може да не е забавно, да се разбери. Зајде го изчука југо овај Фичото. Да. Вие сте прилагодливи на сите барања. Значи што треба да се напрат за едно снимање што веднаш ти со кабелото и со вратата отворена. И таа случка до ден денес луѓе ми ја спомнуваат и ме прашуваат: "Абе, стварно се удри Кумбата со Фичото?" Тоа е стварно, бе, луѓе ми. Знаеш, враќаше рикверц тогаш? Да, и толку знаеш. И то не беше, и луѓето прашуваат дали беше по сценарио или не. Не беше, не беше по сценарио. Кумбата не возеше кола, мислам, тој немаше возачка. Да. Небитно. Враќаме и наеднаш во тој бетонски оступ од оградата, баа, око напре. А Фичото одеше, не знам колку вода туривме на Фичото. Фичото си имаше мака некоја, да, скуваше и нон-стоп само вода се дотураше во Фичото. Тој ден беше надвор, мислам, 50 степени, јас си сунчаница добив тој ден. Тогаш беше вака сунчан ти со ракај. Надвор беше 50, во Фичото 70. Да. Значи тоа беше крај. Тоа беше, таму и опремата почна да прекинува, да исклучуваат апарати, лаптопи, ако се сеќавам, се прегорам дека опремата, да, имаше проблеми со опремата. Прежешко беше вистина. Ама беше мачно, ама и забавно. И еве остај и трага до денес филмот, што ден денес луѓето го памтат, го гледат уште и има позитивни реакции. А чекај, ути не може да се сетам, во Умри машке беше? Не. Не беше, ути не беше? Не знам дали бев на работа, дали нешто. Не го снимавме тој во еден ден филмот и да беше на работа. Знам, ама знаеш како, на некој места, е, имам 10 фирми смената во животот, не можеш во сите фирми да најдеш флексибилност, баланс, да. Кај што можеш да излезеш кога имаш потреба. А тоа е во 90% од фирмите кај што работев, оти јас и Скопје работев некој период, може да се погодило тогаш. А филм да снимаш е богами толк процес? Треба се посветиш, ако си тука, си тука, треба да си на повик кој ќе те викнат да си тука, се, реално. Да. Да се нафатиш на нешто не е убаво, а да не можеш да го исполниш. А си имал некој понуди вака настрана од Солза и смееш што си снимал настрана од се и се што некој да те побарал за негде нешто? Да. Например, ме побара Лазар Каров, дечкото е од Кавадарци, живее во Америка. Шо му е на Бубо Каров? Роднини се нешто. Ага. Роднини се нешто. Тој си имаше негов проект, еден краток... И не сала. Нормален брич селски. Сеќе останавме без југо. Добра реакција. Виде? Да. Ме исконтактира на Инстаграм. Како ме најде, мом другар ти? Како? Баш мене, како ме одбрамувам, баш мене од сите кај ме најде. Ми вели, имам гледано, не знам, една представа, две, некој скетч ваму таму. Ми се бенди се. Имам, вика, краток филм, хорор, што сакам да го снимам во Кавадарци, во... Позаборев селото што беше тука, кај што снимавме, не. Паликура... Од другата страна, од росоманската страна, кој ќе одиш према... Паликура е прво таму, мислам. После мосто лево има еден пат. Паликура? Паликура е, па таму и снимавме, изгледам. И си имаше тој други некои глумци од Кавадарци, а овај викнато од вам оттаму, едно преуво моје искуство, дечки да беа топ. Беше ме многу ладно, јас како што сум зимурлив, многу лошо си поминав гледано за студот, ама друштвото, работната етика нивна ме бенди са многу. Зона на Самракот се вика, го има на YouTube, мислам, тој си го имаше за во некој фестивал во Лос Анджелес. Да. Пласирано. Искрено не сум бил во контакт некој време, не знам што се деси, како се деси.
јас малце и мојата амбиција е беше падната. Некев многу многу да да снимаш. Да снимам, да барам, да ме барат било како. Играв исто во овај Црвениот поет во 2016 година се снимаше таа. Сега нели емитува да, на телевизија. Мима е викнато таму статист. Исто изиграв. Имав опција да побарам по нешто плюс, ама не бев доволно амбициозен, еве си признавам. Малце ми е. Па добро, знаеш како никогаш не е касно. Не, точно. Значи сега има шанса, еве ти со помело, ама чекај се пошо рече ти дека си многу зиморлив, што ти втор пат веќе го спомнуваш. Едно време живееш и на Жополе, така? Не, немам живеено таму. Моите живеат таму. А твоите живеат? Јас одам таму на гости. Знам дека си кај Јаго да се центар. Кај мама и кај тато си одам на гости. Во недела се ги полнам батериите, ама таму клокот и каминчето, нема мрдање таму. Така. Ама не, јас оти таму мислев дека живееш. Не, не. Ке те прашував како е на планина да живееш. Еве ќе ти кажа, моите се, не знам, 7-8 години преселени, се преродија луѓето. Од друго, е? Од друго, е. Си велам на старост, да дај Боже да доживееме старост, кој ќе ни збркат децата од градот. Не си ни Жополе. Или ни Жополе, или негде некое монтажно кукиче од 50 квадрати. И да си ојме, да си бидиме рајат. Не допира до тебе негативна енергија, не допира политика, не допира... Се она што би ти сметало во градот, не разбираш? Да. Сега се вратиме уште еднаш на представите, пошто имавте и турнеи, шатавте низ Македонија и во еден, во друг, во трет град, сигурно нешто си има случајно што сакаш да извеш. Гарант, да. Гарант нешто има. Две случаи што ги памтам, што нема да ги заборам, а тоа едната беше во Охрид. Во Охрид два пати или три пати имам ојдено, секогаш беше преполно. Преполно и тепачка што се вели во наводници за карти. Да. И заврши представата. Не, не заврши представата. Почнуваше представата, јас излегов докола да земам нешто. Од страната на домот, столче, деца, скршија стакло од... Ау, знам за тоа нешто, да. Стаклото го скршија, не знам во кој дел на домот беше, за да влеза, тоа ти немаше боке карти. И така останав подзинат. Јас зедаја со стол, од негде го дојсо и го скршија стаклото за да влеза внатре. После тоа не знам што се случи. Искрено, нешто малце крипи ми дојде мене. Да. Не бев навикнат. Ние имаме битола публика и гужви ама и се, ама... Ама да крашат инцидент. Нешто за да влезат, да. Нема шанси, знаеш. Да не беше тој период кој се враќавме еднаш од Охрид, ко се дупна гумата да, на спарка на ТИК 27. Да, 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 тоа беше маки тоа беше? Да, да, кој не можевме тргалото да го одглавиме. Никако не можевме да го одглавиме, па кој застана тоа беше некој после икс време. Да. Друг некој ни го одглави. Јас тргалото. Знам кој беше, ама се нечем да кажам. Добро, јас не памтам, ти кажам меморијата моја, фиш 3 секунди. Ти кажам после камера, ми влезе нешто во окото. Полека, три го малце, три го, за три го. За три го. О, некој бумбар. И втората случка беше во Кичево. Во Кичево толку гужва исто имаше и немаше поќе карти и дојде едни патки фамилиарно. Ако не влезиме, вика, вие нема да излезите од тука, ќе ве претепаме сите. Ако ние збори, да сте криви, да. Како ние да сме криви, а ние бевме на врата, да речам, на продажбата на карти, да. Тука ние си продававме картите. Да, оти ќе ве штави некој друг ако. А бе тоа секако. Ако ви продава. Ем ке ти наплати, ем ке те штави. Да. Така оди кај нас. И така искрено пред представа неубо се осетив страшно, во друг град си ти се заканват и тоа озбилни мртви, озбилни беа, не дека нешто намајта беше. И ајде ги пуштивме да влезат, немаше кај да се отседе и по скалите, и по патеките, и по... Имаше, ама... Кај шо ке најде место, да. Реакцијата беше секогаш позитивна, после представа сите задоволни, насмејани, срекни, оти ние и се трудевме максимум, дававме кој ќе одевме по другите градови, како и битола, нормално. Сакаш. Да те видат луѓето во живо другите градови, секогаш на клипоите гледат. И беше забавно, имаше случаи. Од тие клипоите што ти остана на канал многу за што ти го паметат луѓето, стално те гибат да речиме за оно. Шо е оно ме прашуваат? Е, шо е оно? Шо е оно? И па тоа е тоа работата што не е ништо оно. Како да му објасниш шо е оно? Клипот со оно. Јас не сум еве ден денес пак ќе кажам некој голем фан, снимав со кеф, ама Не знам дали тоа беше за мене, за скетч. Не знам. А во што се пронајдеш? Ти најмногу представа во театар? Во представа во театар. И ми е криво школа што не завршив ден денес, што не можам да го работам нештото, затоа што беше школа нормално, не можеш да се вработиш во театар. Не можеш, ама сега го имате помело. Дали со помело, например, размислувате во таа насока да направите некоја представа? Размислуваме, секако. Треба да се состаниме и да направиме муавет. З
Знаеш како пак ќе речам и сите се со обврски повозрастни сме сега, работиме, да, фамилија на друго, тоа она. Кој колку е спремен да вложи време и труд во нештото, ако има, јас прв ќе се пријавам, еве се пријавам дека за такво нешто сум за. И јас идам. И ти без тебе не правиме ништо секако. И тоа нешто би било добро да се направи. Готово, дулем. Ако има нешто такво, ќе најавиме сигурно. Обавезно, а јас би сакал да има, пошо вистина интересно и забавно и одамна нема да не кај представа кај што можам да се изнаспојам. Така да, време е да размислите на тоа нешто, од име не ми се одија, вербам дека кај, шо прат луѓето да не се обраќа? Не, джабе, ете, затото ти вам ке правам емисија за брачење. Па, ајде, дуле, почни од сега. Немој, во обратна насока, бе, во обратна паркирано, кај ќе се стигни, тоа не е возможно ова. А овде пајако, например, на сред пат. Пајако, шо да прави пајако, толку коли еден пајак не бива работа. Значи, поите пајаци. Поите пајаци или не знам зошто кај нас не се казнува со лифче. Так, грешно паркиран си на брисачо. Так, лифчето или камера или уарево. Да, охри така меднаш ме казнија грешно ко паркирав. Брат, те казнија и мене тука ми имат казна, тоа на зелена површина. Си платив, крив сум, тоа е. Се тоа е, сите преме грешки. Да, да, нема смисла. Ама Охрид не знаеш таму дека е грешно да паркираш. Охрид, Охрид е сегде грешно да паркираш. Добро, дуле. За крај да не сакаш нешто да споделиш што немаш споделено до сега, да поздравиш некој и да пратиш некоја порака. Пратам порака. Може и си ја лейтер пораката, автор. So, few moments later? Few moments. Сакаш few moments later тука? Да. Ајде, few moments later. Few moments later. A few moments later. Вратили смо се после a few moments later. Значи пред пораката дуле сака да кажи уште една ситуација со Кили. Кили го знаете сите, така. Кили. Не се ни видовме до душа, ама имаше обид. Добро. Имам еден близок брачет во Шведска што живее и ми рече предложи ми дестинација кај да одам да патувам. Јас не сум некој човек многу што е мирак по далечни дестинации ваму таму, ама тогаш во Етер одеше таа емисијата интервјуто со Кили кој се врати од Еквадор тука. Немој да ме јебеш, како беше? Така нешто беше, да. Немој да ме јебеш, бре. И му викам, ке одиш во Еквадор. Шо ти текна ме ли тамо? Бе, шо да бодам во Еквадор, ете, му викам, кај на сега актуелно е, имавме еден наш, му викам, македонец таму шо живеј. Добро ми вели, Јужна Америка не се оди сам, ке дојш со мене. Јас рекам, од Јужна Америка летам таму по 10-11 сати во едно место, не може. Не, ке дојдиш, добро. И да не должам, ојдовме во Еквадор. Првата дестинација ни беше главниот град Кито. Тука бевме 3 дена. Излегваме една вечер, првата вечер, в центар прошетваме ваму таму и ни на интернет читавме дека е опасно на вечер и дека само со такси, како апликација, пешки никак. Да. И ај ми вели да си одиме сега в хотел брачет, ми јас му вам ке си одиме пешки да се прошетаме, оти ми е смачено од седење, од тиреков ми рече. Добро. Бегам ми пешки и на 50 метри пред хотелот, како на еден булевар беше, и одиш по булеварот, лево се вртеше за некој хотелот. Излегват, еден излегва иди од ова страна кај мене, уште еден излегва оди кај брачет ми, ни вадат по еден толкав нож вака овде ни го држат, и се ти во моменто, шокиран си, разбираш, да. Не осеќаш некој страф ти дека ќе умриш тогаш, ама излегваат уште три четворица, други викат панично и не прицврстија до ѕидот на зградата таа, по како што беше по булеварот. И ни вадат се од џепоите, а ножот овде стои, немаш да мрдниш си, знаеш. И јас бурмата ми е на еден на овој прст ми беше, ама ми беше скршен кога бев мал. И коската зарасна малци спакнати, само јас можев да си го извадам. Тој проба да го извади, виде дека не може, вака ми напрега. Со заби сакаше да го вади. Бо, е реков. Го турнав, не смеам да цујам, така не смеам. Го турнав, го извадов и му го фрлив, реков за еден прстен. Тука сега јас да јадам нож, никако. Му го фрлив прстено. Украдове се што имавме по џепоите, не пари не носевме многу кеш нормално, кога си во таква средина. И полиција ќе викаме, не викаме, викнавме, полиција не дојде. Дојде други оден. Овој ми ја даде рецепционерот ми ја дава личната карта и картичката кредитна, дајнер со ствари, и ми вели, овие ти беа во новчаникот. Како ми беа во новчаникот, ако е новчаникот, кај е новчаникот? И ми падна сумливо мене дека нешто се игра овде. Значи, ти и си покетив, врзани. Да, врзани со полицијата и ајдовме в полициска станица по еден ден, таа ми се извина таму, вели, ова шо го зборате секој дневие, вели, не можеме да ви поможиме никако.
тоа е то. Фала пријатно, добро. И сега го наоѓам на Кили мотелчето во Олон, се вика местото. Тоа е едно мало градче на обалата. И последно таму ајдовме. И сега одиме, го најдов, кефој се, дајше одиш кај твој човек од Македонија, ако не се знаеш, ама да. Пак да го видам, ми беше мерак по телевизите, по интервјуто што слушавме. И добар ден. Да не бараше друго ден. Нешто од него. Не бе. И излезе едно чупче, предпоставив дека му е керка на македонски збораш, и ко слушна дека збораме на македонски, и која прашав дали е Кили тука, се сепна некако, како да се подуплаши. Тогаш, знаеш, беше случаја да. со тоа. И од шо ке си одите, така ке си одите. Пола земја поминавме, мукам, да се видиме, да седниме, да... Ништо специјално не баравме. Не! Ве молам да си одите, полиција ќе викне. Јака ме гледа брачет, ти си ненормален, или ке ме донеса, да не избркаја, или како песој. Не избркаја како песој, ми беше многу криво. Оти и да не беше таму, и да беше, сакав да го видам местото, мислев некој... Да. Каков таков пречек ќе имаме. Ама ништо. И ништо. И така остана фидер, без да го видам Кили од патувањето. И ограбен. Бурмата ден-денес ја немам. Ке си купиме сега за некој време, ако се кандисаме. Втори бурми. Да, и тоа беше исто така една добра, интересна приказна, која имаш интересни работи, ама ете, малце и негативни. Е, па се добро, и тоа си еш кој. Јужна Америка никогаш јас повеќе нема да одам. Ни со војска, ни сам, ни со никој. Доста е завршив. Не ја препорачува, да. Значи. А за крај сакам да порачам за цела публика твоја, цела публика наша. И наша, во иднина дека ќе следат добри работи, смешни работи, квалитетен хумор, да гледате, да вашата креативност ја развивате, контактирајте не, во секој е добре дојден, и ви посакувам многу здравје на сите, така дојде времето, само здравје да бараме сега. Па добро, може и уште нешто плюс, ама убедима ме здравје. Убед, да, ние научени сме овде здравје, бате. Да. Другото, ако дојди. Ако така, не... пример ленти убеј на Довледжик. Да. И тоа е здравје. О, па тоа е здравје, да не се нервираш, да немаш дилема кај да возиш, да не те чукни некој, па е стрес сето. Ето така, се дуле ние шо правиме, кафе ќе пиеме. Ке пиеме, но кафе, да. Ајде, но кафе да пиеме. Ама јас частам и кафе и шо цакаш, оти ти ме отепа од поклони овде, морам да те почастам нешто и јас. Ти ти израчунеш ветре колку имаш исто ко кредит да крениш. Абе, ќе те однесам кај цакаш. Ама дај да одам в банка, ако ги примат да ми дат пари, варе, да вратам некој кредитче, да вратиме малце. Тоа е, ајде гледајте по Мело ТВ за скоро, а гледајте Југо секој ден. Ете така, чао.